Жулиет Бинуше, оскаровката, актирката која оваа година е звездата која што пристигнува, една од звездите која што пристигнува на ово издание на Манаки. Доаѓа во период кога директно и многу активно е вклучена во светската промоција на филмот Обласите на Сус Марија, гостувајќи на голем број именитни фестивали, како што се Кант, Кан и Торонто, меѓу другите. Токму овој актуелен филм ќе биде прикажан во нејзина чест вечерва на свеченото отварање на 35-тото издание на Браќа Манаки, веднаш по оваа церемонија на црвениот тепих која што се случува пред Центарот за култура во Битола. Веднаш потоа ќе прими специјалната награда Златна камера 300 за особен придонес во филмската уметност. Името на француската актерка е поврзано со огромен број примери на нејзиниот вонсирийски артистички потенцијал. Филмовите и наградите, распоредени пропорционално во целата 30-ниска кариера, се само дел од приказната. Бројката е исклучителна, верувајте. 58 филмови, 28 награди од буквално сите фестивали кои значат во светот на филмот, меѓу кои Оскар, како што веќе споменав, за најдобра споредна улога во Англиски пациент од 1996